Градоначалникот на Делчево Дарко Шехтански падна на матурскиот испит по етика. Ова е заклучок откако комисијата на Делчевската гимназија ги избра најдобрите ученици матуранти за оваа година, а Шехтански свечено ги промовираше, меѓу другите и сопствената ќерка. Проблемот во ниту еден случај не е изборот и успехот кој матурантката Марија го постигнала, проблемот е во етиката на таткото. Имено најдобрите матуранти локалната самоуправа ги наградува со патување во странство, што значи дека некаде во светот ќе патува и ќерката на градоначалникот. Во старт овде има конфликт на интереси кој можеби може и да се скокне, но не може никако да се прескокне другото. Имено оние што имаат чувство на општествена обзирност очекуваат Шехтански да се радува на заслуженото признание, но наградата да ја отстапи, на пример на некој друг одличен матурант чии што родители немаат пари за екскурзии. На овој начин ќе направеше голем гест, потврдувајќи дека е внимателен градоначалник кој сочувствува со проблемите на родителите, но и на учениците, кои даваат сѐ од себе, но кој знае кога во животот ќе имаат прилика за платена екскурзија. Наместо тоа, тој покажа себичност и тесноградост и предизвика разочарување, па дури и револт, иако формално сѐ е во ред, зашто ние не веруваме дека комисијата за избор на најдобри ученици оди на четири пред Шехтански. Оттука на Марија Шехтанска и го честитаме успехот, но на таткото градоначалник би му рекле: „Засрами се, човеку, ќерка ти заслужува да и платиш патување затоа што можеш. Затоа за овој случај собери сила, стегни заби, обели образ и наградата веднаш отстапи ја, и тоа јавно, на друг одличен матурант од сиромашни родители.“ Знаеш ли колку такви има во Делчево?